Медиумската писменост треба да ни помогне да научиме да ги читаме вестите, да препознаваме и разликуваме факти од мислења. Таа вештина ни помага да не паднеме во замката на дезинформативните наративи. Според извештајот за медиумска писменост од 2021 година, кој го оценува потенцијалот за отпорност кон лажните вести во 25 европски држави, Северна Македонија е на дното. Како дел од факторите што придонесуваат за ваквата состојба се наведени поделеноста на општеството, политичката поларизација, како и етничките и религиозните разлики, кои ваквото ранливо демократско општество го прават лесна мета за штетни странски влијанија. Медиумската писменост како вештина опфаќа критичко размислување, умешност за разликување факти од мислења, знаење како да се управува со информациите, умешност да ја заштитите сопствената приватност, знаење да се идентификува изворот на информацијата, одговорно консумирање на медиумите, умешност да се избегне да станете дел од пајажината на дезинформативните наративи, идентификување на улогата на медиумите, умешност да разликувате пропагандистички од професионални медиуми. Медиумската писменост е многу важна. Таа ни помага да избираме што ќе следиме и да ја утврдиме вистинитоста на информациите што ги добиваме преку медиумите, за да оневозможиме да бидеме заложници на нечија агенда од интерес.